Скара или протест? Пред нас е продолжен викенд, три неработни дена. Прашуваме, како ќе го одбележите 1 мај, Меѓународниот ден на трудот? Да, како да кажам сега? Да лажам или вистина? Вистина. Вистина. Знаеш, нас не тегне оноа за излети, али мислам дека времето полека на тоа поминато. Треба малце и на ова другото да помислиме. Оти оде сѐ по ѓавол. Марш за работнички права. На скара сигурно не. На сонце зошто да протестираме? Може и едното и другото. Пола-пола. По сабајле на протести, после на скара. Македонска работа. Марш за работнички права. А и онака, барем ќе спасиш и некој динар, пошто цените се отидени вака, па ако не одиш на излет, останува некој денар, а и друга работа ќе се постигне. Ја мислам дека сепак време е за на улица, а не за на излет. 1 мај се знае зошто е. Ден на трудот, да се чуе гласот на народот, на работникот, како што беше порано. Пиши ни во коментар кој е твојот избор.